Университет Гоце Делчев денес подпишува еден документ со заложби со две организации кои што во изминатиот период организиравме некои активности. Наши студенти беа вклучени во нивните активности кои што на крај резултираа со определени идеи за промени во различни закони во нашата држава, се со цел да придонесеме кон полесна дигитализација на високото образование. Нашата визија и визијата на овие две организации се преклопуваат и сваќаме дека на Универзитет Гоце Делчев доволно е направено до сега, но мора да размислуваме и за еднината, затоа што само така ќе го подготвиме универзитетот за оние предизвици кои што следуваат со таа дигитализација. Нашата визија е преточена во еден документ кој што официјално ќе го подпишеме денес. Тој документ опак е наше стратешко работење заедно со организациите, наша заложба за организирање на различни обуки кои што се потребни за збогатување на дигитални содржини, понатаму споделување на нашето искуство, споделување на искуството од државните и приватните университети во нашата држава, сето тоа да се сработи во една сигурна средина за нашите вработени и за нашите студенти. Дигитализацијата во високото образование не е само потреба и барање, туку и очекување од страна на студентите, меѓутоа и наставниот кадар. И затоа ни е драго што сме повторно во Штип да разговараме на оваа тема и да ги покажеме позитивните и добрите практики кои што универзитетот ги нуди. Дигитализацијата, особено во овој период, е потребно да стане цел на сите и политички партии и општествени структури, особено пред избори, се надеваме дека ќе разберат дека мораат да ја стават не само во програмите, туку пред се да имплементираат на секој во своето ниво, тоа значи на локалната и на централната власт. Успеавме заеднички и како организации, како универзитети, но и како институции да ја наметнеме темата во јавноста, меѓутоа пред се да наметнеме темата кај државните или јавните институции, така во собранието се успеа да се собере сила од пратеници и пратеници од различни политички партии да ја иницираат промена на закони со наша поддршка, меѓутоа и да работа заедно со студентите и професорите на овој план. Само со заедничка битка и само ако ги поставиме приоритетите правилно, можеме да постигнеме нешто, бидејќи во Македонија и во нашето општество многу се зборува за гола политика, а многу малку се прави за потребите на луѓето. Дигитализацијата и нетрчањето по шалтери, дигитализацијата и нетрчањето по документи што може да се извадат онлайн, е потреба за поквалитетен живот и е еден од начините како младите да се задржат во земјата наместо да заминуваат во странство. Еден од причините зошто ние и денеска ќе подпишуваме документ со заложби со Университетот Гоце Делчев е токму поради тоа што ние сметаме дека Университетот Гоце Делчев е еден пример што другите државни универзитети треба да ја следат и со така да земат добри работи од менеджментот што има направено со цел да ги дигитализираат и нивните универзитети. Ова е за добро и за жал во нашата култура е што ние некако не сакаме да имаме толку кооперативна соработка со универзитетите, заради тоа што секој мисли дека е по-важен и по-добар од другиот, но ако сакаме да ги смениме работите во образованието, во делот на дигитализирањето на услугите и учењето во државните универзитети, обавезно е да се воспостави еден соработен однос помеѓу сите државни универзитети и да се споделат сите добри практики, што и Университетот Гоце Делчев ги има со цел да се дигитализират и услугите, но исто така и да се модернизира високото образование. Нашите искуства кажуваат дека е од огромна важност да се имплементираат, да се дигитализираат универзитетите, затоа што студентите многу порано започнуваат со запознавање со сите дигитални алатки и се спремаат за да бидат вклучени во тие брзи промени, да предонесуваат во бизнес секторот. Така да веќе се чувствува, има разлика помеѓу младите кои што се навлезени во тие сектори, во тие сегменти, кои поминале некои процеси на дигитализација, кои се веќе искусни во делот на колаборација со некои онлайн алатки или веќе наметнуваат некои нови трендови и помагаат предвреме се вклучени во бизнес секторот.